Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари од вечерва ја започнува годината со меѓународни турнеи. Ансамблот заедно со збратимениот фолклорен ансамбл Биела од Херцег Нови, Црна Гора, ќе бидат дел од петдневна турнеја во Република Словенија, каде фолклористите од ансамблите од Оризари и Херцег Нови ќе имаат настапи во Птуј, Марибор, Јесеници и Крањ. Слободното време ќе биде искористено за дружење и забави, еднократни екскурзии во Грац, Австрија и Трст, Италија. Проектот на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари е влезен во групата на проекти поддржани од годинашните конкурси по одделни области и активности од културата за 2023 година за музејска дејност и заштита на нематеријалното културно наследство на Министерството за култура. Наскоро ќе почнат подготовките за успешна реализација на 10-тиот меѓународен фолклорен фестивал „Традиционални георгиевденски обичаи, песни и ора“, кои ќе се одржат во првата недела на месец мај за време на верскиот празник Ѓурѓовден, поточно од 4 до 7 мај оваа година. Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари, симболот на македонската култура и традиција, продолжува успешно да го презентира изворниот фолклор од осоговијата и странство. Инаку, проектот на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов е влезен во групата на проекти поддржани од годишните конкурси по одделни области и активности од културата за 2023 година. Музејска дејност и заштита на нематеријалното културно наследство на Министерството за култура. Од фолклорниот ансамбл информираа дека наскоро ќе започнат и подготовките за успешна реализација на 10-тиот меѓународен фолклорен фестивал „Традиционални георгиевденски обичаи, песни и ора“.